Го напуштивме Скопје и тргнавме кон исток. Денот беше прекрасен, зимски, но сончев. Берово и Малешевијата е нашата дестинација во оваа луѓе и места. Во Берово не пречека Гоце. Тој ќе биде нашиот водич низ оваа малешевска приказна. Интересно е што срдечноста на сите наши соговорници ни предизвика чувство како да ги познаваме овие луѓе од претходно, иако со нив прв пат се сретнавме тој ден. Берово полека се подготвуваше за новогодишните празници, очекувајќи туристи, но и беровчани кои ќе се вратат овие празнични денови дома. Со цел да го искористиме убавото време, тргнавме кон бачилото на сточарот Благој Пипонски, сточар чие домашно овчо сирење е прогласено за најдобро во Македонија. Кога ќе дојдете во Берово, беровчани веднаш ќе ви кажат дека мора да го посетите Беровското езеро. Овој малешевски бисер плени со својата убавина во секој период од годината. На пат кон бачилото и ние застанавме на езерото. Гоце, нашиот водич, инаку екологист и страствен рибар, не ја криеше љубовта кон оваа омилена викенд дестинација на беровчани. Езерото го памтам кога беше прекрасни планински ливади, кога со фамилијата сум доаѓал овде на излет, значи го знам, тоа беше една, како да ви кажам, како од швајцарски некој предел или германски, она хајдивите приказни, со колиби, наши така наречени автентични, архаични колиби, со овци, со трева сочна и така натаму. Меѓутоа, и овој дел со наполнувањето на акумулацијата си добе своја смисла. Берово трајно го реши водоснабдувањето. Втора работа е што во одредени моменти кога се задоволи потребите на населението со питка вода, може да служи и за наводнување. Морам да ви кажам дека тоа е едно од прекрасните качиња наши на беровчани, поготово на нас рибарите болни души, кои го минуваме најголемиот дел од викендите овде рибарејки, затоа што езерото е изузетно богато со многу видови на риба, поточарка пастрмка, со калифорнијска е порибено, имаме крап, имаме клен, кој е еден од најквалитетните, затоа што водата е изузетно чиста, имаме мрена, наша мрена, вие скопјани ја викате кракушот, меѓутоа тоа е македонска мрена, црна мрена, има јагула, има за жал караш, кој ги упропасти другите риби за тоа што иде под дното и ги јаде икрите на другите корисни риби, така да еден од најубавите моменти го минуваме ние рибарите овде, туристите кои идат за среќа се во поголем и поголем број како од републиката, така и од страна. Мене ми е убаво подеднакво и летно време и зимно време. Меѓутоа, сега тажно ми е малце езерото, една третина го нема доволно падавини, нема доволен прилив на вода и како што гледате, една третина и самото езеро, самата акумулација е празна. Летно време, нормално, убавото сонце не привлекува да доаѓаме да ловиме риба. Меѓутоа, и зимскиот риболов има свој спецификум, затоа што езерото знае да замрзне од 14 до 70 сантима лед. Така да се понесуваме понекогаш како ескими, прави ескими. Се прават дупки како изгледа? Да, правиме отвори на самото езеро, ловиме на бели црвци, на црвен црв и морам да ви кажам доста успешно.
Ги поздравивме малкумината рибари и тргнавме кон бачилото. Бачилото каде се прави најдоброто овчо сирење. Семејството на Благој Пипонски повеќе од 300 години ја има традицијата во одгледување на овци, речиси толку и во правење сирење. Татко ми чуваше овци, откако он веќе не можеше да ги чува овците, ги остави на нас. А иначе традиција е тоа некаде близу 300 години. Назад, дедо ми, прадедо ми, тоа е така. По традиција се ги чуваме овците. Не е тоа туку така, одеднаш. На сабајлето стануваме некаде у 5 саато, спремаме се за молзање, дојдеме, пролетно време тоа искам да кажам. За пролет зборувам, ги молземе овците, одиме после на ручек, до ручек со овчарот, пиеме кафе, ракија и се враќаме повторно ги молземе уште еднаш овците. Овчарот ги пушта овците, јас го зимам млекото и правам од него сирење. Го подсирувам, цедам и се така натаму. Напорна е ова работа, али кога имаш навика тренинг, што се вика, добро иде и не осеќаме никој, јако си имам прилично добри години, добро иде, мислам, не осеќам некој умор, замор, ми е како една разонода што мога да кажам. Не ми е терет никаков. Снаодливоста и маката ги натерала овие сточари да импровизираат техника и помагала со кој ќе си го олеснат молзењето на овците. А сето тоа го прават рачно. Нашиот соговорник дневно сам молзи по 160 овци и тоа 3 пати на ден. Јас спомнам, до Ѓурѓо ден овца не се е молзела, пошто они викаат тоа е било греота да се молзи да се јаде. А додека не е имало млеко, од што не е имало млеко, овцата е била испоснена и соромаштена. А сега овците кога се јагнат, не може јагнато да го исица млекото, пошто е добро стимарена, дотерена, најадена, напиена и добро и јагнето иде напред и се е подобро од порано што е било. Се правеше сирење и порано, само не на овој начин. Порано се правеше малку напој во цедилници, закачено вака на да се цеди во цеделник, како сега што се цеди урда тие работи. Сега тоа е веќе модерна работа, тоа оди во калъпи, ние предовме и на росвајтни садови. Росвајт. Се померуваат колку имаш млеко, може да го померуваш и помалку млеко и повеќе млеко, за да може да дое во еден ред 10 кила млеко, сирило груш, за да може да добиеш дебелина на парчето, да добиеш. Тоа се вика стандартизација. Стандартизирано е да имаш 11 на 11 парчето и 6 до 8 сантима дебелина. Беровското сирење е посебно највеќе по тоа што имаме многу убава клима, многу убава паша и од тоа е сето убавина на сирењето. Имаме висина да ја прави највеќе убавината, ваздухот не е топло. Ние сме на 1100 метара надморска висина, која никош немаме проблем со млекото за да се направи сирење. За вкусот и за убавината маршалското сирење се познава по тоа што пасишата ни се многу чисти, многу се убава тревка има една тревка, по неа се познава беровско сирење, малку има како една кисела жичка. И по тоа се познава беровско сирење, ако има оваа жичка, знаеш да е беровско сирење. Да ви кажам за тоа, јас носех во Александар Палакс, носеме сирење за дегустација. И таму беше дегустирано од повеќе места имаше сирење. Моето сирење беше одберено за најубаво сирење во Македонија и добив награда прво место. Овие искрени и скромни луѓе на прашањето како се живее од сточарство, уште поискрено ќе ви одговорат. Па ти кажам, види сега, да станеш газда и чорбаџија не можеш, али за опстанок има, за јадење и за пеење и да не побараш на заем, да си имаш своји пари. Иначе да имаш многу пари, не. Мисля да си богат ептен, да имаш како што имаат милиарди, милиони, тоа не. Толку е. За живот има, за јадење, за пеење има и да си слободен. По уверувањето во прекрасниот вкус на беровското сирење, се вративме во Берово. Тој повеќе од 50 години ги дотерува, како што вели тој беровчани. Берберот Бранко Нешовски е своевиден феномен
Имено тој целиот свој работен век немал ниту еден слободен ден, ниту празник, ниту недела. Подолг период е пензионер, но се уште ги дотерува Беровчани. Медицината е почнала од берберлако. Инаку, ја кога го учев занаато, тога одеше 3 чирак и 3 калфа квалификован. После идеш и полагаш високо квалификован во Штип. Од тоа, кога си дојдов, отворих берберница. Чиракот треба, тога немаш оваа вода, оваа треба да е по вода. Треба да растапи дрва, треба да замете, да очисти, да гледа мајсторо како работи. Секоја работа се обава со мерак, со волја. Наша работа е и уметност. Треба да гледаш према веги, према носот, према човекот, како да го ошишаш, како да го дотераш. Па си има тука до 18 се знае како, па до 35 се знае како, па до 60 се знае како треба да го ошишаш и така. Браво, браво. Беровци се напредни луѓе, многу учат. Можда во Македонија најучени свет во Берово има. Нешто, пошто градот ни е земјоделие, бега, нив се толку работи, сите учат. Сите учат. Еве, ја имам доктор на науки со керка. Чаршијата тогај беше многу поедноставна. Ова, вечер имаше корзо, малку жугнуваше, али тие фабриките после кога се отворија през Југославија, малце поживо беше. Одаше луѓето, имаше рефлексија на свет, берберницата беше пъна. Сам малце со овие вработувањето, нема фабрики, малце другшие, али сепак добро е. Малешевијата важи за место од каде покрај многуте учени луѓе, како што велат Беровчани, излегле и многу свештени лица. Протејерей Ставрофор Гаврил Полевски, свештеник во пензија, потекнува од семејство кое многу се посветило на Бога. Берово е најдалот, има мешано, па и од селата има по некои кои се таму били, па тука се били свештенци, ама највечко се па од Берово, од градчето тогај са кај настанало, значи. За време турско, малку наше крај е поделен, вака по шумски крај, и веројатно толку турци не имало како по другите места. Значи, верата се тука по-лесно ширила. Од мојата фамилија имаме, значи, 4 монахини во манастирот Свети Архангел, мои парабаби, да речеме. И тројца свештеници сме, значи пред мене двојца дедовци, прадедовци по право, а јас сум третиот, значи, свештеник од нашата фамилија. Воспитани сме още како деца во верата, од татковци, мајчка, од дедовци, баби. Моите родители са били млади, имали са пред мене 2 деца. Мали, едно машко, едно женско, ама едното на година, другото на втората година починали и двете. И некој рекол на татко ми да смени кум. А нашиот кум е бил поп Димитри, чиплаковски свештеник. Па татко ми рекол, вика, па јас куму не го мена. Куму не е виновен. Господ дава, Господ зима. Ако ми се роди машко дете за напреде, ако има глас, ќе го дам да служи на црквата. И јас сум се родил и фала Богу, ја сум 22 години сум таа. Значи, здрав, нема шо, са староста ја засити и за мене. И сега е ред одблиску да ве запознаеме и со Гоце Здравковски.
човекот кој ни го посвети тој ден кога бевме во Берово нам, за да можеме поубаво да го запознаеме Берово и беровчани. Тој е родом беровченец, или, како што вели самиот, тој е од нултата точка во Берово. Еден од погласните екологисти во Берово, чаршијар и човек кој неизмерно ја сака Малешевијата. Приказната за неговото семејство сепак не тргнува од Берово. Јас сум роден беровченец, меѓутоа моите предци се дојдени од Западна Македонија, од Москополе, Корча, сегашна Република Албанија. И инаку едно од помладите семејства, имаме постари семејства, архаични беровски семејства, кои се од двете страни на реката Брегалница. Како што гледате, јас сум пред мојата куќа. Ова е нулта толеранција, ептен сум од центарот. И како стар беровчанец, како чаршијар, не велам дека ние сме чаршијари, што сме само овде на чаршија. Чаршијари има и на Јовец и од другата страна на реката Брегалница, луѓе со шмек, со понашање, со стил, кои знаат како да се однесуваат и на чаршија и у кафана, така да за мене и тие се чаршијари. Берово имаше навистина добра и стара чаршија, имаше навистина чаршијари. Ви реков, носители на таа чаршија биле занечиите. Занечиите биле одлично организирани, свиреле на разни инструменти, си правеле матинета, си правеле журки, така да носители на овој културен, забавен живот и на чаршијата биле занечиите. Меѓутоа, самиот начин на живење и потребата за остварување на нови видици, на нови знаења, ги натерало мои малешевци, значи не зборувам само за Берово, и за мои малешевци зборувам, да одат и ја бараат шансата во светот. Чаршијата не гледате како е пуста, ја нема младешта, деца завршија факултети, нема работа, се преселија во Скопје и побараа своите шанси за екзистенција во западноевропските држави, отидоа преку барата во Австралија, во Америка. Тоа ме зажалостува за тоа што Берово е сепак прекрасно место за живење, меѓутоа морам да ги разберам и младите, бараат шанса за посреќен, позадоволен и поудобен живот. Гоце е роден и пораснат во Беровската чаршија, еден од белезите на овој град. Чаршијата, иако денес не е она што некогаш била, сепак убавите времиња не се забораваат. Берово е релативно младо и мало градче, меѓутоа градче со традиција. Градче со стил, затоа што има богата историја. Можеби виновници се за тоа што во Берово имало неколку фамилии, емигранти од царска Русија и од Украина, значи од шофер до лекар, до професор по хемија, до технолог. Еве, првата дестилација, сува дестилација на дрво е изградена во Берово, ја гради некој господин Малахов. Значи, луѓе со стил, луѓе кои значеле нешто за животот на беровчани, кои внеле нешто ново, и има една книга Малешево и Малешевци, напишана од Јеремија Павловиќ, во која на автентичен начин се дадени и доблестите и маните на мои беровчани. Значи, Берово имало таа среќа да има луѓе кои внеле нешто градско, во внесување, не само во мода, во однесувањето, во начинот на опходење, во манири и така натаму. Приказната за вињакот и беровчани се уште се раскажува ширум поранешна Југославија. Факт е дека, ево, не биеше глас дека сме биле пијачи, не пијаници, него пијачи. Тоа е многу различно. Едно е да пиеш, друго е да бидеш пијаница. Позната е нашата прекрасна малешевска ракија. Меѓутоа, чудно беше, во Берово се пиеше многу рубин вињак. Дури овие производителите и нивните агенти во Македонија прашуваа колку тоа Берово жители има, за тоа што ненормално се троши вињакот нивен во Берово. За своите беровчани тој вели: Беровчани се доброчудни луѓе, широкогради, секогаш добро расположени да ве примат, да ве угостат. Меѓутоа, немојте да мислите дека до пред известно време бевме одсечени од светот, затоа што немавме ние
ни пат, модерен пат, сега имаме и модерен пат. Некогаш Берово Скопје се патуваше по 9 часови. Сега за саат и пол со современа добра кола нема проблем. Меѓутоа, тоа не значи дека ако сме добро расположени со позитивна енергија, дека дозволуваме некој да се мајтапи со нас. Тога сме многу лоши и сме опасни. Значи не сакаме нашата добрина и нашето гостопримство да бидат злоупотребени. Се уште не држеше она чувство дека овие луѓе како да ги знаеме од порано. Со тоа чувство и заминавме од Берово, на некое друго место, кај некои други луѓе.